Татјана Лазаревска и Новица Василевски веќе се ангажирани за дочекот на новата 2019 година. Тие најлудата ноќ ќе ја поминат со нашите македонци во Торонто, Канада. Нашата љубов е, кога не си покрај мене, сила што помага да ми помири. Нашата љубов е, кога ти си покрај мене, сила во срце но што чука за тебе. Познатата двојка Татјана Лазаревска и Новица Василевски за дочекот на нова година ќе ги забавуваат нашинците во Торонто, Канада. Тие ќе настапат во Свети Климент Охридски, а ќе бидат придружувани од оркестарот Бисер. За сите кои што сакаат да бидат дел од новогодишната ноќ, забавата започнува во 7 часот, а ќе трае до раните утрински часови. Организатор на настанот е познатиот менаџер Срджан Мирич. Инаку, Татјана летниот период го искористи за да дојде во Македонија, каде што оствари бројни настапи со незините колеги и музички соработници, а го одржа и долго најавуваниот концерт во родната Битола. Пред да се врати во Австралија, таа оствари и кратка турнеја во Америка заедно со оркестар Маестрал. Нашата љубов е, кога не си покрај мене, сила што помага да ми помири. Нашата љубов